Ке ми требат 1000 денари, ако може. Што? Зашто 1000 денари, бори? Зашо 1000 денари? За што? За халина. Халина? Видов една халина убава, да. Ти не си нормална, бе. Колку халини имаш таму уши, полјар? Што? Козо е да уште ке ми противречиш, а? 100 пати сум ти рекол за време на кампања да не ме нервираш и пари да не ми бараш. Тјути, нема полека. Што е ова? Што е ова? Манджа, компир манджа. Ја ќе ти јадам компир манджа. Дај ми клучеви од кола. Какви клучеви од кола? Па да свртам еден круг. Што е бе колата? Точак да не е, тротинет да не е. Што има да вртиш? Ајде, може тука. Да не те паша мама. А тебе ќе те прашам, дал ќе ти. Ајде може тука. Иди таму ручење. Сер, кој еден? Што е? Што тука ме гледаш? Што ме гледаш тука? Знаеш што? Сакам да бидеш педантна. Што е ова? Личи ли на нешто тука? Дали ова на нешто личи? Деба да земаш да испеглаш. Кој си бе ти? Кој си ти? Не, што сметам 10 денари да немате за лепче. Ти просиш? Ага. Ти просиш? 10 денари. Види бе здрав, прав бе, види бе, планина можеш да криеш бе. Ей, заведо, едно. А ми просиш тука за 10 денари за лепче. Здрав. Не си здрав ти ува умот, а вака физички што ти фали? Поздрав си од мене. Пасите ли на тебе у логор треба? Ма бре, мршо тука и 10 денари и све. Будало една. Што е па ти? Што е? Ништо. Што ништо? Ништо. Слушај, јас сега кидам на митинг. Таму ќе зборам меѓу луѓе. После ќе се истрпам. Знаеш и што сакам овдека да ме чека кој ќе се врати? Што сакам? Сакам да ме чека ребренце на скара да го направиш и компирчиња да ми направиш. Нема добро! Ја која зборам и ова слушаш? Козо една! Слушам бе. За време на кампања ти си нашла ме нервираш мене. Добро срцки. И мајка ми се жали на тебе. Не си ја слушала. Има да ја слушаш бре. Лажи. Мама лаже! Мама лаже па сега... Еј. Значи, ќе идам на митинг, ќе идам на митинг, ќе се вратам, скара да ме чека, а тоа дека мама лаже, е, ќе се разбереме, јас и ти, козо една, мама лажела. И не се преправи дека плачаш, и све да види ги бегам, кој ќе се вратам. Добро, срцка, добро. Дај една слика, друже. Опа, опа. Хвала ти. Ајде, се не јуо. Ајде, добар ден! Добар ден! Кандидатура! Добар ден, добар ден! Добар ден, госпоѓо! Аха, еве тука имаме една госпоѓа. Добар ден, како сте ми? Добри сте? Е, така, се на и убаво. Значи, дојдов овдека за да одржам говор, бидејќи јас се кандидирам за градоначалник. Почитувани мештани, вака да ви кажам. Значи, најважно од се, се семејните вредности. Ви порачувам да си ги сакате фамилиите, жените, децата и да си ги почитувате. Иначе дојдов овдека за да ви ветам дека ќе направам нашата населба да изгледа европски. А зошто? Затоа што на прво место во животот е фамилијата, на второ место или на исто место е државата, потоа доаѓа што? Градот и на крај населбата во која што живееме. Јас ви ветувам дека мојата населба и вашата населба ќе ја направам да изгледа европски. Е, така да си знаете. Вака сега, канализација, знам дека фали. Во секоја куќа ќе има канализација, тоа е прва работа. И втора работа, во местноста Чегевара, ќе ги направам сите пет улички и во тоа нема никаква превара. Добро ли е? Фала, фала! Фала многу! И да не ве задржувам, значи на крајот, само да ви порачам дека треба да бидеме достоинствени, чесни во животот и да ги сакаме луѓето, а на прво место да си ги сакаме фамилиите. Да живее Македонија! Да живее Скопје! Да живеете сите вие! Многу ве сакам! Ајде! Се да имамо! Пријатно! Пријатно! За победа! Ај, лопо пари за класа. Пријатно.